Акцијските контроли од страна на секторот за внатрешни работи ще продолжуваат и понатаму. Во текот на изминатото денонокие се спроведени акции за возачи кои возат со брзина поголема од дозволената, но и за возачи кои управуваат моторно возило под дејство на алкохол. Имено на 7 март годинава во периодот од 20 часот до 2 часот по полнок секторот за внатрешни работи Штип спроведе акцијска контрола на возачи кои управуваат возила под дејство на алкохол. При контролата биле констатирани 42 прекршоци, од кои 12 за управување возила под дејство на алкохол. Сите биле исклучени од сообраќај и времено им биле одземени возачките дозволи и изготвени биле прекршочни платни налози. Изминатото денонокие е спроведена и полициска контрола во периодот од 8 до 16 часот на автопатот Штип Миладиновци на возачи кои управувале возила со брзина поголема од пропишаната. При тоа биле откриени 11 возачи кои не ја почитувале дозволената брзина. Биле констатирани 4 други прекршоци и на сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Од секторот за внатрешни работи Штип, како и Министерството за внатрешни работи, постојано апелираа до возачите да ја почитуваат патната сигнализација, пропишаната брзина, да возат внимателно и одговорно. На сила се уште е поседувањето на зимска опрема во возилата.